сте влогери, ютубери, геймери, добро дошли на ново видео. После толку, после 3 дена, I guess. Во ново видео, значи денес ще снимаме, се изминувам защо немаше видео. Тоа е малце по-добро приказано, но ќе кажам, значи сигурно го знаете новиот апдейт, мислам на Clash Royale беше, мислам дека најдобар апдейт до сега. Излегува две нови карти, излегува, не, три нови карти, три нови честови, три. И вакво, морав да апдейтнам и немав меморија. Морав да избришам Power RAM Chip Director за дијал меморија. Така да се извинам што немаше видеа. Сега има видеа, но нема толку често да има. Мислам, ке има, ама така ке има. Зашто, ја, ке ви кажам сега зашто, за да не ми пишувате коментари зашто нема видеа. Значи, прво, зашто имам тестови, спрашување и друго, второ, имам домашни одбрски и трето, може би за меморијава ќе бришам нешто, па може би избришам Power Director, па може и нема да има видео. Значи, најглавното поради тие три разлога, и значи, затоа нема да има толку, ќе има видео, но нема толку често. Сега треба да звучам обчество, но тога ми спрашувања. Така да, имам доста изгледнете за ова, шо ви го направим. Имам доста звучање, така да, и сега ќе ставам ова едно кратко видео, додека сега повторувам во моментов, ама таму ми е книгата, тука снимам. И луѓе, ете зашто немаше епизоди на Clash Royale одамна, качив 2900 трофеи, што малце реан 10. Ќе снимам клип, видео, кога ќе кажам 10-та. Лайв за нова година нема да има, затоа што не може на телефон лайв, така нема да има. Тоа може би ќе има, ама ќе има видео. А го ставам со макерам си пипи, климав да, ако не, нема да има видео. Но, утре денот ќе има со петарди као пукаме. Значи, од која не имам кажано, тоа е тоа за ово видео. Така да, ајде, тоа е тоа за ово видео, се надам дека ви се допадна, доколку ви се допадна, оставете лайк. Доколку не, дистак, во ствари, оставете пак лайк. И немам друго повеќе што да кажам, и ја мислам дека е тоа било тоа за ово видео, и се гледаме у наредно, чао.